За прв пат откако пред 4 месеци беше транспортиран со авион на бугарската влада во Софија заради лекување и стана бугарски државјанин, секретарот на Згаснатото бугарско здружение цар Борис III Христијан Пендиков се појави во Охридскиот суд каде требаше да даде исказ, но само што почна судењето за неговиот напад се одложи. Обвинителството достави нова медицинска документација од клиниката во Бугарија, а одбраната побара време за да ги разгледа овие докази. Судијата Бојан Мартиновски не дозволи одложување што адвокатите на обвинетиот Илија Спасески ја напуштија судницата. Адвокатот Димитрија Цобоски рече дека заминал од судењето бидејќи сметаот и постои притисок врз судот. И новиот доказ кој се однесува на повредите на Пендиков треба да го разгледаат пред да се произнесат. Судот има некој притисок, бидејќи ова е основно право. Право на одбрана да ги има сите докази. Не е се едно. Во овој момент, ако има некоја измена на медицинското вештачење, тоа да не го знаеме и да не можеме да поставуваме одредени прашања во поглед на повреди и така натака. Јас предпоставувам што е направено. Пендиков, откако го напушти судот, се пожали дека имал повреди, но за разлика од предходните тврдења дека се плаши да се врати во Македонија, сега изјави дека не се плаши. Неговиот адвокат потврди дека на следното рочиште Пендиков ќе дојде да даде исказ. Лично вака да се плашам, не се плашам, ама сепак не е убаво чувство да добивате по 20-30 закани смртни пцуење на Facebook, на Messenger, на све што мој да постоја, се читаш по коментари, не е убаво чувството. Најверојатно ќе биде присутен со оглед на тоа што се уште му трае лекувањето. Повредите се тешки и се сериозни, еве тоа исто сакам на кратко да ви го кажам. Повредите на пршлените на рбетот се уште не му се заздравени и има потешкоти и при патувањето. Тој вчера се вратил од Бугарија за да даде изјава пред Охридското обвинителство, кое води постапка и против еден битолчанец. Настанот се случи на 19 јануари, а обвинителството подоцна поднесе обвинение против Илија Спасески за напад од омраза со тешки повреди, или како што тврди обвинителството, бидејќи оштетениот се изјаснувал како бугарин. Спасески негираше вина за ова кривично дело. Судењето ќе продолжи на 12 јули.